Почитувани со граѓани, денес, новој голем празник на сите граѓани на Република Македонија. Новој голем празник на сите граѓани на Општина Прилеп. Сакам да најавам еден проект, една мерка која се однесува на најранливата категорија наши сограѓани, социјално загрозените семејства. По конституирање на Советот на Општина Прилеп, ќе му предложам да биде усвоена следната мерка. Еднократен отпис на долгови од комуналната сфера. Еднократен отпис на долгови за вода и ѓубретарина за граѓаните од социјално загрозените семејства во Општина Прилеп. Ќе биде формирана комисија, составена од советници во Советот на Општина Прилеп, директорите и представници на комуналните предпријатија, која по точно определени критериуми ќе утврди кои се граѓани кои ќе ги опфати оваа мерка. Истовремено, сакам да најавам дека и во наредните 4 години Општина Прилеп и јас како градоначалник ќе ја продолжиме практиката да склучуваме договори за вршење на јавни работи со лица од социјално ранливите категории, како што беше и досега. Почитувани сограѓани и драги прилепчани, од страна на СДС, вчера слушнавме дека антифашистичкото востание започнало во Прилеп на 11 октомври 1944, а завршило на 3 ноември истата година. Срамота! Не си го знат и не го почитуваат нашиот најголем празник. Според СДС, НОП траел 23 дена, замислете само 23 дена. Додека тие мислат дека НОП траел 23 дена, ние во програмата за овие избори понудивме 23 капитални проекти кои ќе значат развој, севкупен развој на градот Прилеп. Затоа, ве повикувам на 15 октомври да го заокружите бројот 13. Број 13 за работа, за Прилеп, за Република Македонија.